Ова е овдека, дополнете го. Овдека, ова дополнете го. Пред се сакам да искористам оваа прилика на граѓаните на општина Прилеп и на граѓаните на Република Македонија да им го честитам празникот на Револуцијата 11 октомври. Тоа е еден ден кој што во историјата го славиме 75 години, еден од најважните моменти за формирање на Република Македонија. Ние како генерација мора да продолжиме борбата, но за жал не кон надворешниот непријател, ние продолжуваме борбата за демократија. Од ова место, символично денеска, организирано, прилепчани, одиме во Скопје на протестен марш да се придружиме кон демократските сили на Македонија, кои што се едногласни дека овој ден треба да биде ден кога ќе се врати слободата и демократијата во Република Македонија. Прилепчани масовно се одзваа на нашиот повик и покрај лошото време и очекуваме да бидеме дел од најмасовниот протестен марш во Скопје, да ја побараме демократијата назад и да ја вратиме слободата и животот во Република Македонија. Оваа диктатура не се издржува повеќе. СДСМ се вклучува во сите демократски сили, ги повикува сите демократски сили и демократски настроени поединци во Република Македонија да ни се придружат и конечно Република Македонија да направиме пристојно место за живеење. Ви благодарам и уште еднаш честит празник на сите прилепчани и жители на Република Македонија. Кое е мотото точно, еве, денеска заради овој протест, масовен протест, значи, во Скопје, под кое мото настапувате како опозиција, се разбира? Значи, како што знаете, формирана е широка коалиција на целиот слободолюбив народ и демократски настроен народ во Македонија, кој што сака да ја врати слободата. Не е случајно избран 11 октомври. Македонците ја почнаа револуцијата против злото на 11 октомври во Прилеп. Мотото и мотивацијата е јасно, символиката е јасна. 11 октомври СДСМ ја предводи Република Македонија кон ново ослободување. Ви благодарам.